Се губи ли довербата во водостопанство или земјоделците креваат раце од нивите? Досега во подружницата Брегалница во Кочани склучени се одвај 1000 договори за наводнителната сезона, што е огромно намалување во споредба со претходната година. Оваа сезона одзивот за склучување на договори од страна на водокорисниците е многу мал, за разлика ако се спореди со претходната сезона за наводнување за 2016 година, кога имавме над 7000 договори, склучено над 7000 договори за наводнување. Освен ова, водостопанство мака мачи да ги наплати услугите, односно испораката на вода која ја вршеше оваа сезона, но и неколку години наназад. Во тек е прибирање на средствата за наплата за долгови од минатите сезони за наводнување. Се јавуваме по водокорисниците да си ги подмират својот долг за наводнување. Според едни, ова е резултат на незадоволството на земјоделците од испораката на вода, особено годинава кога голем дел од површините беа одбиени. Првично беше најавено наводнување на над 5000 хектари, но на крај вода имаше едвај за 3000. Според други пак, продолжува трендот на неплаќање, навики кои одредени земјоделци ги имаат години наназад. Трети пак тврдат дека малиот род и ниската цена се доволна причина за откажување од производство на ориз, па немаат потреба од договор за наводнување на површините. Вистинската причина ја знаат самите земјоделци, но сепак, колективното неплаќање им штети на сите оние кои наредната година лебот ќе го вадат од ориз.